Изложбата „Градот Баргала“ преку четката и моливот на студентите од Ликовната академија при Универзитетот „Гоце Делчев“ во Штип е отворена во фојето на Центарот за култура „Ацо Шопов“. Оваа изложба е резултат од едукативните работилници кои Ликовната академија од Универзитетот „Гоце Делчев“ ги реализира заедно со Факултетот за образовни науки и со Факултетот за археологија. Тука заедно со Ликовната академија и Факултетот за образовни науки. Интегрираниот пристап во образованието, педагогијата покажува дека вродува со плод. Оваа изложба е резултат на една заедничка активност која беше реализирана минатата пролет, заедно со студентите од Ликовната академија, а со извонредно голема и квалитетна поддршка на катедрата по археологија. Направивме една едукативна работилница во природа во градот Баргала, каде што реализиравме повеќе активности. Меѓу многуте активности од еколошки карактер, од дидактички и методички карактер, беа и активностите цртање во природа. Иновирањето на наставниот процес, како и оспособувањето на студентите во практична примена на знаењата, претставува една од целите на студентските програми на Факултетот за ликовна академија. На локалитетот Баргала, студентите имаа можност да насликаат извонредни дела. Изложени се 19 дела на студентите. Резултатот можете да го погледнете овдека, во оваа сала, во вид на слики и цртежи на нашите студенти, се надевам дека ќе уживате. Целта на оваа изложба, реализирана преку работилница, е тоа што студентите можат да се стекнат со практични вештини кои ќе можат да се имплементираат во нивната понатамошна работа. Минатата година работевме на локалитетот Баргала. Благодарна сум многу на универзитетот што ни ја пружи оваа можност заедно со моите колеги да бидеме на тоа место, да работиме заедно, да слушнеме приказна за самиот локалитет, историски факти и ни беше огромна чест и задоволство што бевме присутни, што можеме да сме овде на отварањето на оваа изложба. Изложбата на студентите од Факултетот за ликовна уметност е во рамки на настаните кои се реализираат за деновите на студентите при Универзитетот „Гоце Делчев“.